како да се аплицира за грантови за новосоздадени стартап и спин-оф трговски друштва, како да се дојде до условени заеми за комерцијализација на иновации. Ова беше тема на инфосесијата која во Штипје организираа Фондот за иновации и технолошки развој на Македонија и Центарот за развој на Источниот Плански регион. Пред заинтересираните представници од предпријатијата беа елаборирани начините да се дојде до грант од буквално сите дејности. 1 милион и 450 илјади евра е буџетот за кофинансирани грантови во овој повик. Во однос дека има два инструменти, за едниот инструмент за стартап и спинов, фондот обезбедува до 30 илјади евра, или тоа е 85% од кофинансирањето, преостанатите 15% треба да бидат обезбедени од страна на самиот апликант. Кај другиот инструмент, што е за комерцијализација на иновации, фондот обезбедува до 100 000 евра или 70% од вкупниот буџет, а преостанатите 30% треба да бидат обезбедени од страна на самиот апликант. Повикот е отворен до 3 мај годинава. Во последните три повици на Фондот за иновации и технолошки развој, 37 компании станаа корисници на кофинансирани грантови. Најголем дел од средствата отидоа во компаниите од IT секторот и земјоделството. Имаме буквално скоро од сите сектори, меѓутоа, како што сами знаете, најрастечки се нели IT секторот, па мислам дека половина од нив се од тој сектор. До сега нито една компанија од источниот регион не ги задоволила критериумите за користење грантови од понудените инструменти во трите предходни повици на Фондот за иновации. Македонските компании имаат потенцијал за иновации, но недостасуваат ресурси за тие проекти да излезат и на пазарите надвор од земјата, сметаат од Фондот за иновации и развој. Токму овие грантови ја развиваат конкурентната компонента на македонските компании на странските пазари и ги мотивира компаниите да ги следат светските трендови и партнерства со европските компании.